Колку и да погрешија, очигледно намерно испровоцирани од кршењето на уставот и законите, од кога се виде дека оваа власт спроведува селективна правда и ослободува најтешки криминалци и убици, стана јасно дека веќе е бесмислено да се бара одговорност од луѓето кои, борејќи се за својата земја, поведени од емоциите, направија погрешни чекори на 27 април. Тие немаат толку мастило за родолюбивиот народ од 27 април да го запишат на темните страни на историјата. Не. Тој сентимент, таа емоција, таа на самен начин испровоцирана реакција која за жал доведе и до неоправдливо насилство во еден дел, но во основа беше длабоко патриотска. Не може да ја скрнавите. Македонскиот граѓанин, кој чекореше по македонските улици 80 дена со патриотизам, со крената глава и исправена кичма, секогаш ќе биде на светлите страници на македонската историја и ќе сведочи за едно време во кое една генерација рекла не, а тоа е трак кој не се брише. А оние луѓе кои ги малтретирате по притвори и затвори, ќе имаат нашата помош и подршка. И ќе дојде време кога ќе се осветли тој дел. После секој Илинден, после секој Илинден доаѓа нов Илинден. А вие, сите ваши криминалци, убици, дилери на дрога, силувачи, лопови, разбойници, да ги ослободите. Нема да го скршите нашиот дух. Духот на македонецот е нескршлив. Нескршлив. Тој само може да се зацврстува, а македонецот може да станува само посилен. Ова не е битка за власт, ова не е битка за Никола Груевски, јас сум небитен. Ова е битка за ВМРО, битка за Македонија. Секогаш работа, секогаш Македонија. Заокружи број 13.